2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 7, 2, 3, 7, 5, 2, 3, 7, 3, 2, 3, 7, 7, 2, 3, 7, 5, 2, 3, 7, 2, 3, 7, 5, 2, 3, 7, 2, 3, 7, 5, 2, 3, 7, 5, 2, 3, 7, 5, 2, 3, 7, 5, 2, 3, 7, Активен живот под мотото Ние сме активни го реализира от октомври минатата година до 31 юли оваа година. Во рамките на проектот беа организирани повеќе од 170, реализирани повеќе од 170 часа лесни физички вежби за луѓето со проблеми со моториката, локомоторен апарат, некои болести како спондилоза, реума и така натаму. Беа уклучени во вежбањето околу 33 жени. Реализирахме 10 прошетки на отворено, секој месец по една, некој ши по две. Тие прошетки беа околу 5-6 километри, беа уклучени повеќе жени и други жени кои што не беа дел од активностите на физичките вежби за жените во Виница. И во рамките на проектот реализиравме 10 предавања на различни теми, како што се здравствени, социјални права, активноста, потребата од активност на старите лица, за искрена повеќе предавања, предавања за одредени состојби на луѓето, како што се реума, спондилоза, цервикална, лумбална и така натаму, проблеми со моториката, надминување на некои состојби. И сакам да кажам дека во овие 10 месеца стварно реализиравме доста активности, луѓето се задоволни и се спремаме од септември самиот проект да го продолжиме. Се надеваме дека ќе најдеме донатори, а ако не, ние сами ќе се организираме и ќе продолжиме со активностите кои што во минатиот период беа доста успешно организирани, а од друга страна целната група, заедницата, пензионерите бараат уште повеќе за тоа што видоа бенефити. Јас се викам Мирјана Илиева, пензионер. Причината за да дојдам во проектот и мотивот ми беше моето здравје. Способностите да си ги развивам посебно, активностите и афирмацијата. Сакам и да се афирмирам заедно со жените во Виница. Јас се викам Симеонова Марија и ние на овој проект имаме вежбаме во оваа сала и условите се одлични и вежбаме два пати во неделата. Вежбите воопшто не ни се напорни, значи вежбите се прилагодени спрема возраста на нашите години. И ние вежбаме, значи мислам дека вежбите ги вежбаме убаво и ги совладуваме и многу убаво се осеќаме. Јас се викам Јованка Лакалиска и со вежбите ми е многу добро тука сега со друштвото, со сите вежби што имах. Јас имах у кичмата болове, у нозете, а сега си се осеќам многу по-добро со вежбањето и тренерот многу убаво не вежба и он човекот многу стварно супер како се ни кажува како вежбите да ги правиме неле правилно. Јас првиот пат не бех тука, по-касно се вклучих у проектот, ама ми е супер. Јас сум Божиновска Милица, инаку од првата група на вежбачите. Сите вежби ни беа супер, прилагодени за нашата возраст. Најважни ни беа мускулните вежби заради моториката на организмо. Ајде да ги издвојам топките како најинтересни. Костадинова Емилија, пензионерка. Како пензионер некако се осеќаш запоставен. Дома имаме сите обврски нормално, но
та нели социјална страна, дружењето со еве луѓе од својата возраст, то они многу овозможи, да речеме, лично мене, некои луѓе што воопшто не сум ги познавала, жени, нели, сега тука да ги запознаам, исто и со оние шетања у природа, да идам на места до кои сега не сум била, прв пат сум шетала. Јас сум Вида Богданова и од почетокот сум овде присутна и благодарение на нашиот тренер, многу убаво вежби ни покажува, што и онака и здравствено многу ни влијаат тие вежби, за и па дури и психички и физички, се убаво и многу убаво се осеќаме тука со дружба, со едноставно сите сме сплотени у едно. Пред да почнам да вежбам, имав болки во кичмата и во колената, а после неколку време, значи поминато време со вежбите, јас веќе болките во колената и во кичмата се повеќе и повеќе веќе исчезнуваа. И затоа сум задоволна, и ако би имало и друг проект вака со вакви вежби, ја би учествувала. Дружбата меѓу другарките тука, колешките, исто така ми даде еден многу, многу поширок желба да се дружам и да бидам поактивна. Инако дома, затворени, немаме ништо добро. Дома, ретко кој посветуваме на тоа внимание, гледаме прво на домашните да угодиме, а за нас време обично не останува. Немаме, а тука тој еден час, нели што го имаме вежбање, односно два часа во неделата, си ги посветуваме самите на себе. И оние прошетки во природа, исто така си ги посветуваме самите на себе. И што е најважно, многу убаво се осеќаме тука и дај Боже да си продолжиме и понатаму. Сакам да проектот да продолжи и колку може повеќе да имаме жени да се вклучат во тој проект. Многу, многу задоволна од овој проект и сакам да продолжи. Да продолжиме, така, ако има и други проекти, таквие, стварно се осеќам многу по-добро, се дружиме и со нови луѓе и така. Сите меѓусебно, кога си разговараме, велиме дека е убаво, ако се може и од 10 септември да продолжиме, ако не се најде нели некој друг проект, тогаш сме спремни самите да си финансираме. Затоа што сметаме дека навистина е корисно. Јас сам супер задоволен од вас, затоа што како може да бидам незадоволен? Планираме една група, а планираме три групи. И планираме и трите групи за да се дружиме повеќе, да ги промовираме активностите. Гледам дека кај многу жени, па не само жени, па други мажи, и постари, и поглади, некои со проблеми, значи сите сакат да се вклучат. Не бекаме во можност сега, ќе видиме сега на таму од септември што можеме да направиме.